Само вилен, ништо не е хитно. Кога до мене си, друго не е битно. Заборави на се, било што било. Либеро бенд објавија нова песна со наслов «Ангел» и од прво слушање ја воодушеви публиката. Најбараниот македонски бенд уште еднаш покажа дека со напорна работа и посветеност ја побива тезата дека состојбата на музичката сцена кај нас не е добра. Оваа песна е моќна и емотивна, таква каква што нивните фанови и очекуваат од нив, а тимот кој победува не се менува, па така зад музиката и текстот се подпишаа славните брати сестра Лазар и Магдалина Цветковски. Зад видеозаписот се подпишува Данијел Јовески. Оваа песна ја чекавме и работевме повеќе од една година. Ова е еден од нашите најквалитетни проекти. Многу енергија и труд вложивме во истото. Конечно имаме нешто кое ќе вреди за сите овие изминати 11 години од нашето постоење и веруваме дека во неа ќе се пронајдат сите генерации. Бројот 3 има симболично значење во видеозаписот, истакна фронтменот Иван Јованов. Момчињата од Либеро бенд велат дека не сакаат да се ограничуваат во однос на жанровите, но она што е важно за нив е дека сакаат да создаваат музика во која слушателите би уживале. Песната «Ангел» е нивно 11-то авторско дело и е само предвестник на сето она што следува од нив во наредниот период. Иван Јованов, Александар Темелковски, Дејан Стојанович, Алек Тасевски и Јордан Георгиевски прекрасната песна ја промовираа токму со одличниот видеозапис. За крај, уште еден мал дел од истиот.